Или го сакате, или не го сакате, но рамодушни не останувате. Човекот со многу таленти. Игор Чамбазов, добро вечер. Добро вечер. Дојде време голиот човек да стане облечен. Време ли е? Време. Па мислам дека и може би требаше и порано да се случи сето ова облекување. Така. Но ете така некако се погоди во меѓувреме да влета она книга на мојата мачка, која ги поремети некако за година и пол, две, може би 2,5 години плановите. Но облечен човек е стара идеја. Всушност облечен човек се роди истиот момент кога завршив со голиот човек. Се разбира дека еден ден голиот ќе мораше да се облече и ментално и физички. Да, убави се тие кругови во животот што се затвораат понекогаш. И еве кај мене се затвори на еден најубав, на најпрецизен можен начин. Понекогаш има некакви отстапувања, но еве кај мене за среќа се погоди секако што треба. Точно се 10 години од излегувањето на гол човек и 10 години излезе како еден временски период во кој е доволно да се случи облекувањето на вистински начин. Се сметате ли за мудар човек? Па не. Јас можеби сум толку мудар колку што е мудар мојот народ, затоа што јас трпам од него. Јас се дружам многу со обичните луѓе, духот на еден народ се наоѓа во обичните луѓе. Духот на еден народ не сме ние што се појавуваме по телевизија или овие што одат по дебатни емисии или новинарите што пишуваат. Духот на народот е некаде далеко од нас. Нешто што ние сапиме за Македонија. Некаде што мислиме дека воопшто нема луѓе што знаат да размислуваат. Токму од таму доаѓа духот на народот. И ако сум успеал да ја соберам нивната мудрост, а тоа го правам во последните 20 години, тогаш би можело да се каже дека се сметам за мудар човек. Во повеќе навреме изјавивте дека не размислувате за модата, но зашто се предомисливте? Не е точно дека не сум размислувал за модата. Само не сум се гледал себе си во мода. Инаку не верувам дека постои нормален човек на кој нема и пријатно кога е убаво вечер. Не верувам дека постои таков. Па дури и ние мажите кои многу не се секираме за тоа како ќе изгледаме, не секогаш, но во повеќето случаи, за разлика од вас жените на кои ви битно и во лифт како ќе изгледате и во гранапчето долу и на забар кога одите како изгледате, ние бираме така неколку поводи годишно, каде што знаеме дека мораме да изгледаме добро на нова година, на својот роден ден, на годишница од брак, врска, тоа се неколку десетина поводи. И јас во последно време дури и на тие поводи не водев сметка за тоа како изгледам, сега дека не се појави повторно во мојот живот Весна Петрушевска, Весна Беви, која наговори на Лука да ми помогне да не изгледам како параспор, што викаат моите рурални македонци. И ете така, иако сум сега малку од повеќе неколку килограми повторно во облимите, но една од девојките кои ми облекуваше ми кажа: добро е што сега имаш од повеќе килограми, а знаеш дека добро изгледаш во новиве руби, ќе те натера да ослабеш. И еве да видиме сега колку ќе биде. Дали ќе биде, да, висне. Кои се предностите на животот во 50-тите? Па си има и мани, си има и предности. Па предностите. Една единствена што за која јас се залагам е тоа дека почнува второто полувреме од животот. Ако се смета дека 100 години е човечкиот живот, мислам оној убавиот, да речеме дека во 51-та влегуваш во второто полувреме, па имаете таа некаква мудрост за која зборуваш ти, можеби тоа некој искуство што сум го стекнал со години, искуство во својата работа, искуство во животот. Ништо повеќе не може да ме изненади, подготвен сум на се, од секого. Сите табова се срушени, сите комплекси се излечени. Убаво да се живее во 50-тите години но мене ми се случува сега како се подлабоко влегувам во второто полувреме, во шестата деценија од животот, да ми недостасуваат тие некои убави приказни од минатото, да ми недостасуваат цели едни друштва, да ми недостасуваат жени, случки. Можеби таа носталгија за младоста, за убавото време, за убавите друштва, пријатели, другари. Можеби тоа е најмногу што ми недостасува сега, но затоа пак во шестата деценија од животот си го наоѓаш својот потполн мир и веројатно
така и си го продолжуваш животот. Јас точно затоа и само зимно време седам во Скопје, што дојде пролета, веднаш одам на село, каде што сум сигурен дека животот ми се продолжува барем двојно од она што би се продолжувал кога би останал во градот. А помислувате ли често на смртта? Па, често. Помислувам како секој нормален човек, иако ја не се плашам од тоа. Тоа едноставно не можеш да го контролираш. И, што е најважно, нема правила. Нема правила. Гледаме се почесто си одат луѓе кои никош во животот не запалиле цигара, не пиле алкохол, немале стресови, не ги интересирале никакви пороци. И од денес ќе се случи некаква трагедија, просто не ти се верува. Што знам, има некои луѓе, особено од мојата бранша, кои Господ ги чува на некаков чуден и необјаснив начин. Може би јас сум еден од тие, иако не верувам во Господ, но ете од некои причини и мене ме чува. Па може би заради тоа што сум се трудел да не им правам многу лоши работи на луѓето. Односно сум избегнувал лошо, а доаѓам во ситуација во која би можел да им направам нешто лошо. Целата деструкција што ми се јавувала во животот од разноразни причини сум ја усмерувал кон себе, кон својата личност. Сум се давал автогол на некој начин сам на себе. И веројатно заради тоа, ете, и покрај сите перипети се чувствувам добро, се трудам да изгледам добро, да работам нормални работи, од некои работи што ќе останат за секогаш. Верувам дека моите книги се токму тоа, нешто што ќе остане за секогаш извините генерации, книги кои се сведоштво за едно турбулентно време, значи крајот на минатиот, 20-тиот и почетокот на овој 21 век. И ако ништо друго, мојата генерација треба да биде среќна што живеела во едно навистина можеби најважно време во историјата, време во кое повеќе нема светски војни, а тие всушност секојдневно ни се случуваат, време на огромни технолошки напредоци, каде што за само 72 часа се менуваат најновите типови на мобилни, на лаптопи, не знам какви се можности на пазарот. Така натаму и тоа е тоа што ги менува луѓето, но истовремено ги социализира и прави да бидат интровертни кон себе, особено младите кои се пред екраните на своите лаптопи, на своите компјутери, комуницираат на Facebook, на Instagram, на Twitter, нема жива комуникација, нема допир, нема ништо. И овие книги токму тоа сакаат да им објаснат на младите луѓе дека некогаш добро се живеело, замисли и без Facebook, и без Twitter, и без мобилен телефон и така. Мислам дека успеа во намерата, затоа што веќе сретнав неколку млади, условно луѓе, да речеме, од твојата генерација, на кои многу им се допаднала книгата, иако им е уште чудно какво било тоа некој време во кој ние сме живеели. Дали си Боже тешка будала и дали може да сум таква шалалала, те трпам тебе све крвомала, а кој те евидентира ти си тралалала. Имаш слики во полиција, стари ќорци за муниција. Продава шалам, да не се фалам, но ова ми е катастрофа, многу те жалам и не... Кои се најсветлите мигови во вашиот живот? Најсветлите мигови? Па неверојатно туку сигурно, тоа е моето семејство. Ние бевме едно многу, и се уште сме едно многу специфично семејство на вистински уметници. И ако сестра ми не стана уметник од самиот почеток, таа се фати за архитектурата, таа изрази на крај најголемиот уметник од сите нас, затоа што баш така боемски си го помина животот, шетајќи низ светот. Еве сега додека ние разговараме, таа е на пат, да речеме, од Тајван кон Јужна Афричка република, па потоа ќе оди на Куба, па ќе оди малку и така и помина животот во едно шетање па веројатно најсветлата точка е успехот, условно свати го на моето семејство, почнувајќи од дедо ми Петре, завршувајќи со
со сестра ми Тања, се трудиме да бидеме успешни на да секој план да позлатиме се она што ќе го допреме, не секогаш ни успева и не е тоа така едноставна работа. Но да речеме дека тоа е нешто пошто ќе го паметам животот, моето семејство. Инаку, ако мислиш на светлите моменти лично за мене од мојата кариера, па е да речеме лани оној концерт во Борис Трајковски беше како некаква круна, некако врв на сето тоа што јас го работев, иако никој не веруваше дека тоа ќе се случи. Ни пријателите, ни душманите. Не знам. Јас ги убедував дека сум сигурен дека тоа ќе се случи, но изгледа дека не им беше доволно тоа некое моје искуство, они се водеа по некакви обични параметри кои ги задава секој дневието, кои за нивна несреќа ете некако не важија и за мене. Иако јас немам свој постојан бенд, немам спотови, не сум на ниедна топ листа, сепак народот дојде да ги слуша моите песни и не само тоа, да ги пее од почеток до крај. I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Are you ready, Boots? Start walking. Колку сте джамбас во Слепча? Од глава до пети. Јас сум таму сосема друг човек. Треба да дојдете да видите и да дојдеш таму да ми правиш интервју, веројатно на овие исти прашања ќе ти одговорев можеби и различно. Не верувам дека ќе беше голема разликата, но сепак ќе беше различно. Но таму сум друг човек. Таму дефинитивно не внимавам на тоа како сум облечен и дали сум облечен. До Слепче се живее така чергарски, од денес за утре. Преубаво, јас се чувствувам таму преубаво. Само таблата кој ќе ја видам, излетуваат од мене сите. Слепче ме научи на една многу важна работа во животот, тоа е дека навистина немам потреба од мобилен телефон. Да, и тој му кажам на сите, како немаш мобилен? Па викам, немам мобилен. Па како комуницираш? А што да комуницирам? Викам, ако умре некој, ќе се јават кај Баварнаца. Ако умрам јас, ќе кажат на вести. Секако ќе да знаете. Слепче ме научи на тоа, да бегам од мобилните телефони, иако имаме таму интернет, wireless, се имаме. Слепче ми дозволува, ете, кога сакам од тоа да се дистанцирам. Иако навечер не постои жив човек што не сака да провери што се случило. Јас комуницирам на мејл, така да барем 3-4 пати дневно ја морам да влезам во својата електронска пошта и да видам што се случува. Така ги закажувам своите настапи, така закажувам состанаци, снимања, така и ова нешто го закажа. И тоа е, Слепче ме прави сосема друг човек. Која карактеристика ја почитувате кај мажите, а што најмногу сакате кај жените? Кај мажите не почитувам ништо. Ние сме од друга планета, а вие сте од друга планета. Мажите си го тераат својот филм. Мислам, поготово денеска, обичниот македонски маж, обичниот под наводници, значи оној што е секојдневниот македонец, личат едни на други како јајце на јајци. За нив животот е завршен онај момент кога ќе им се роди второто дете, почнуваат да пуштаат мев, сум го пустил и ја, но јас сум го пустил од сосема други причини. Тоа е, македонските мажи колку и да сакаат да го избегнат тоа, сепак се балканци. Балканци во таа највулгарна смисла на зборот. Мене ми е многу драго што вакви работи како мојата книга култивираат дури и некои најрадикални примероци. Па еве бар сега денови ми приоѓаат луѓе за кои не може да поверувам дека воопшто прочитале некоја книга во животот, но оваа и некои мои претходни ја прочитале. А што се однесува до жените, мене ми импресионира кај вас вашата упорност. Значи она што ќе го намислите, не сте мирни додека не го остварите. Без разлика што понекогаш знаете дека е тоа погрешно. Но тоа ми се допаѓа, зашто тоа е филм, тоа е став, тоа е мојот став и јас си го почитувам, иако знам дека е погрешен, но така чувствувам. Повеќе мани имаме ние. Кога бев помлад, мислев дека маните се само кај жените, а сега гледам дека не сум бил во право. Жените сепак тие што го придвижуваат светот.
Најголемите војни во историјата се правеле за жени. Не се правеле како денес за нафта, за моќ, за злато или не знам какви координати замислени, каде што се делат држави на салфетки во ресторани и така натаму. Но умре времето кога жената можела баш така да го придвижи, да го контролира светот. Денес е време на пластични, на силиконски жени, кои се повеќе и повеќе се оддалечуваат од вистинската жена. Има примероци на женски хомосапиенси кои не можам навистина да ги сватам зошто тоа си го прават себе си, на своето тело, на својот организам, а никако не изгледаат подобро, изгледаат како кловно, изгледаат смешно. Нешто што е на тебе, а што не е природно во своите размери, не може да биде добро, може само да биде смешно. Игор Джамбазов за Фишинел ТВ.